Со свечена седница денес беа наградени медицинските сестри, кои во текот на годината со хуманост се истакнале од своите колешки. Годинава на државно ниво, две медицински сестри од Штип беа прогласени за најдобри, а истовремено, општински признанија добија уште 15 медицински сестри. Од Здружението велат дека задачата е премногу тешка, кога треба од добрите да се прогласи најдобриот. Во нашата работа, пошто е деноноќна, сигурно ќе се случи нешто што ќе ја издвои колешката за таа година. Тоа се случува еднаш годишно, така да самите колешки меѓу себе, со помош на лекарите, со целокупниот персонал, истакнуваат една од нив и таа ја добива наградата за тековната година. Медицинска сестра е професија која бара максимална посветеност и целосна ангажираност, вели Надица Стојанова, која годинава на државно ниво се закити со наградата најдобра медицинска сестра. Стојанова е и првата сестра од приватниот сектор што добива вакво високо признание. Тешко ли да се работи со пациенти? Не е тешко. Кога си ја сакате професијата, тешко нема. А ние сме тие првите што контактираат со пациентите, што треба да им дадеме волја за живот, за да продолжат во борбата со нивното здравје. Поради најмала неонатална смртност во државата, на денешната свеченост гинекологија и акушерство беа прогласени за најдобро одделение во Штипската болница.